Michael's number 10. Аргентинската фудбалска ѕвезда Лео Меси доби незаборавен пречек како најнов и најпознат член на Интер Мајами на домашниот стадион на тимот во Форт Лодердейл, само еден ден откако го финализираше потпишувањето на договорот за сезоната 2025 година. Сјајниот Меси рече дека е воодушевен што му се приклучил на клубот од Јужна Флорида. La verdad que Вистината е дека сум многу возбуден, многу среќен што сум овде, во Мајами. Навистина сакам да почнам да се натпреварувам и да победувам. Најдобрите луѓе на тимот, вклучително и ко-сопственикот и поранешната фудбалска ѕвезда Дейвид Бекам, беа на откривањето на Меси заедно со повеќе од 20.000 фанови. Повеќето од тие навивачи беа од Аргентина и други земји од Латинска Америка и го опишуваат неговото доаѓање во Мајами како остварување на сонот. Estoy re emocionado, mira, estoy, todavía tengo Многу сум возбуден. Сѐ уште имам солзи во очите, за да го видам. Тој е најдобар и да имаш шанса да го видиш, да го гледаш, дури и ако е на трибините, е вистинска возбуда. Надвор од стадионот, навивачите славеа, а некои од неговите аргентински сонародници уживаа во добра асадо скара, како да се во Буенос Аирес. Hay que disfrutarlo, ¿no? Мора да уживате со семејството, со пријателите. Немаше начин да се пропушти овој настан. Погледнете што прави Меси. Го зближува семејството. Тој ни дава радост на нас, Аргентинците. Други видоа можност да профитираат од доаѓањето на Меси во Интер Мајами. Tengo muchas Имам многу маици и капи. Се надевам дека ќе продадам многу. Манијата со Меси ја зафати Јужна Флорида веднаш штом Интер Мајами објави дека Меси, кој се смета за еден од најдобрите играчи во светот, ќе се пресели во САД за да му се приклучи на тимот. Нови големи мурали со ликот на ѕвездата во розовиот дрес на тимот брзо станаа атракција на навивачите, како овој во Винвуд, уметничкиот кварт на Мајами. Уште еден мурал на Меси во Мајами, создаден од венецуелскиот уметник Арлекс Кампос, го привлекува вниманието на минувачите. Esto ha sido una locura con la foto. Беше лудо. Муралот добива повеќе од 1500 фотографии дневно. Овој проект беше многу убав и важен, бидејќи го обоивме Меси со дресот на Интер. Меси веќе почна да тренира со својот нов тим, кој моментално е последен во Источната конференција на лигата. Но навивачите се надеваат дека Меси може да го промени тоа.